Radio Vizija vi go predstavuva Noken Express na kanal 77. За разлика од Трамп, кој што како богат влегува во политиката, кај нас е обратнат. Дегуваат сиромаси во политиката, издегуваат милионери. Имаше тоа е, не знам, може би е, треба да се стави како индустријска гранка политиката. И да се пресмета колку е обртат во политиката на средствата. Јас имам некои документи голем пораст на индустријското производство. Покажуваат некои 15 милиони седлани и мало обрт во политиката. 15 милиони во Македонија. Тоа е, тоа што се и плати и патарили и не знам лани дали имаше избори. Лани немаше. Немаше, 15 милиони. Имаше обиди за избори. Обртот во таа област. Во неизборна година. Неизборна година. А во изборна? Што значи дека е индустријска гранка. И тоа квалитета. Тоа е најлесен начин и не примаат, како да се не примаат странски инвестиции во таа индустријска гранка. Не верувам. Или ретко се слуша. една интересна работа за колегите можеме да ги прашаме. Noken Express на канал 77.